Факт е дека порачките за политички елиминации на најгруп може начин се уште функционираат и јас сум длабоко убедена дека изборот на денешниот ден не е случаен, имајќи во предвид дека политичките амбиции на одредени лица се пресилни за да земат во предвид било какви професионални ангажмани мои во минатото. Овој процес може само да докаже еден голем абсурд. Кога ќе ги имате сите обвинети во предмети од СЈО и кога ќе ги имате сите можни криминалци на слобода, ако професор на факултет за безбедност кој што поднал 16 кривични пријави ќе го ставите во абсурден судски процес да докажува углед и авторитет, тогаш мислам дека на секому ќе му биде јасно за што зборувам.